се наоѓа пред многу предизвици, кои битно ќе ја детерминираат нејзината иднина како држава со препознатлива европска вокација. Денес Македонија, низ демократските процеси и економскиот развој треба и понатаму да биде пример за афирмација на миролјубивата политика и фактор за стабилност во регионот. Сега е времето да се направат вистинските заложби за цементирање на македонската стабилност и просперитет. Сега е времето кога политичките разлики, желбата за превласт и личните интереси треба да престанат да бидат посилни од општиот интерес и човечкото достоинство. Сега е времето да се обноват нашите економии после полувековни економски промашени политики. Сега е времето кога треба да го вратиме сјајот на македонското семејство. Сега е времето кога треба да создадеме подобар свет за нашите деца. Сега е времето да се биде праведен и да им се служи на граѓаните, како што тоа ќе го направи Васил Пишев. Како човек што потекнува од овој крај, ветувам дека со сите своји сили и капацитети ќе се залагам да биде остварено се она што е предвидено во програмата на кандидатот за градоначелник господинот Васил Пишев. Гордо и без колебање, повторно ја бараме вашата поддршка за реализирање на ова ни малку скромна, а премногу амбициозна програма. Потекнувам од фамилија од познатата Струмичка Петорка и со гордост го кажувам тоа, затоа што тие беа млади луѓе, желни за демократско општество, желни за силна Струмица, желни за демократска Македонија. Впрочем, тоа сме и ние, младите од ВМРО-ДПМНЕ. Нашите куршуми се зборовите. Нашата битка е демократска. Ние сакаме Струмица во која идејно ќе се надпреваруваме, без разлика на нашите определи. Струмица која ќе биде топол дом за секој еден од нас. Ние се залагаме за човекот како личност, развиено демократско општество, пазарна економија, рамноправна конкуренција, диалог и дебата, морал и христијански вредности, реални проекти од какви што е создадена и нашата програма. Ние не сакаме да градиме вавилонски кули и кули од карти, како некои други. ВМРО од секојаш бил темелот на Македонија и олтарот на секој еден македонец. Така е и денес. И затоа ќе победиме во оваа битка сите заедно. И оваа победа нема да биде само на нас како советници и на господинот Васил Пишев како кандидат за градоначелник. Туку ова ќе биде победа за Струмица. Дојде времето кога секој од нас ќе добие шанса да ја понесе Струмица во поубава и посветла иднина. Иднина во која секој од нас ќе живее и просперира достоинствено, човечки. Дојде времето на одлука со која ќе отвориме нова страница на која ќе се испишуваат сведоштва за вистински дела. Дела кои ќе создадат општество кое нам и нашите деца ќе ни ги отвори вратите кон вистински можности за подобро утре. Утре во кое секој од нас ќе може да добие место под сонцето, онакво кон кое се стреми и посакува. Почитувани сограѓани, Струмица е мојот дом, место на кое оставам срцето и го раздавам на своите сограѓани. Затоа Струмица е мојот свет дом, а нешто што е свето, тоа се чува и заштитува бескрајно несебично. Подготвена сум со сета своја сила и знаење да ја чувам преку вас, граѓаните, и преку секоја ваша потреба или проблем за кој ќе застанам во секое време, секаде и секогаш. Програмата што ВМРО-ДПМНЕ со својот кандидат за градоначелник на Општина Струмица, господин Васил Пишев, ја нуди е обемна
Затоа, јас ќе споменам само неколку сегменти од истата. Реорганизирање и зајакнување на здравствените домови. Ќе разгледаме можноста за отварање на центри за рехабилитација, отварање на регионален центар за патологија, спроведување на бесплатни здравствени превентивни прегледи, изградба на нов систем за грејење, ќе се замени начинот на грејење на ЈЗО Обшта болница Струмица. Затоа верувам во победата на Васил Пишев на 24 март, што заедно со вас треба да ја извојуваме. И ве повикувам во недела сите да излеземе и да го дадеме својот глас за Пишев, за подобра Струмица, за подобра Македонија. Конечно Струмица се менува. Се менува и Македонија. Се враќа до вербата кон младите. Не знам дали приметивте. Вечерва митингот го започнавме со најмладиот меѓу нас. Ние постарите, со нашите искуство, сме веднаш до нив, да ги помогнеме, да ги усмериме, а тие со нивната енергија ќе го направат тоа што е зацртано во нашата програма. Затоа, нашиот состав на советничката листа е направен и смислен од строги професионалци. Видовте, архитекти, економисти, правници, доктор на земјоделски науки, лекари, специјалисти, професионалци во својата област. Тоа е најсилната гаранција дека програмата која е предложена од ВМРО-ДПМН ќе биде силно поддржена и реализирана во целост. Затоа ве повикувам на 24 март да излеземе и да направиме оваа програма да биде реализирана со ваша помош и да гласате за бројот 19 за господинот Васил Пишев за градоначалник и за бројот 4 за советничката група на ВМРО-ДПМН. И на овие локални избори се водиме од истите принципи, вредности и критериуми. И на овие избори пред себе ја имаме Македонија и нејзините интереси и потреби. Во тоа име го повикувам да ни се обрати човекот кој ќе ја менува сликата на општина Струмица. Човекот кој знае како треба да се создава и гради. Човекот кој ќе ја донесе преродбата во овие краишта на нашата татковина. Дами и господа, народе македонски, кандидатот за градоначалник на општина Струмица, господин Васил Пишев! Добро вечер, Победничка Струмица! Добро вечер, Победнички, трети и седми меседни комитети! И сега дојде време ние да му кажеме дека е доста, Зоране! Јас не должам никому, ниту сум носил пари за Бугарија, нити ќе носам. Тоа што е таму, таа инвестиција, браќа и сестри, е создадена од мојот татко 5-15 години, од фирма која успешно работи ден денес таму. Еве ги чековите на мојот татко, еве видете колку се, од 83-та година, овде има две... Овде има платено 200.000 германски марки, данок од личен доход. Атанас Пишев платил на таа држава. Еве панче да видиш кој е Атанас Пишев, ковачот и кафеенџија.
E pa, gospodine Zajev, podobro je da bide sin na jedan kovač i kafeenđija i sve što imaš u životu da je steknuo do Sopoti mak. Odkoliko da bideš dete na kriminalec koji krade struja i koji ne plaća danok. Moram ovde večer pak da bi ga pročitam bogatstvo na planu Zajeve. Jelenica, Kiro Čučuk, Geras Cunev, Central, Loven Dom, Hotel na dvata pata, Treska 1, Treska 2, povike zgradi, sušari, magazini, fabrike za konzervirani, oranžeri, konfekcija, zove promet, povike dukjani, povike parceli, luksuzni vili vuhalkidiki, da, neka je. Но кога ќе дојде Васил Пушев, ќе те провери како е зелено. На 24-ти да излеземе сите масовно, да гласаме за број 19, за градоначалник и број 4 за суветничката листа. Градоначалник без суветници не бива, исто и обратно не бива. Мора да бидеме заедно. На 24-ти победуваме. Да сте ми живи и здрави. Да живе Лаборо Топамане. Да живе Струмица. Да живе Република Македонија.